Денеска чест и задоволство ми е, како градоначалник на општина Кавалаци, еве да имам чест да учествувам на отварањето на ова приватна ординација. Ја би надополнил само неколку работи пред да кажам за ординацијата. Господин доктор Мила Камчев, кој што е со долгогодишно искуство во општина Кавалаци, пред се во јавниот живот и во залагањето на собранието на општината и во делот на општата болница и како директор, меѓутоа и како орален хирург и лекар кој што има многу придонесено во општеството, меѓутоа и многу придонесено во самата наградба на самиот него како лекар и познат низ целата република и пошироко. Исто така чест задоволство ми е што неговата животна желба која што е имал да ова премини во една семејна традиција и напредок и една заложба за поголеми идеи и определби во општина Кавалаци, еве денеска се остварува. Можеме со гордост да кажеме дека имаме една од најубавите, можеби најубава ординација во цела република од овој карактер, каде што се извршуваат и хируршки интервенции, меѓутоа и од општа стоматолошка дејност. Така да ми е често задоволство да оди со среќа работова, да неговите и деца и внуци наследуваат и нормално со ова се помага на луѓето да може да имаат во самиот град достапност во делот на модерната стоматологија и нормално хирургија која што е неопходна во делот на стоматологијата. Овде сме на простор од 300 метри квадратни. Концепцијски е граден така да имаме две ординации по општа стоматологија и имаме хируршки блок по орална хирургија. Исто така имаме и зъботехничка лабораторија, имаме рентген кабинет со дигитален 3D рентген, имаме и мал ретроалвеларен рентген, а зъботехничка лабораторија во која што се изработуваат скоро сите зъботехнички направи, освен циркон техника која што за мали ординации не е ископлатива, меѓутоа ние тоа го доградуваме со други соработки со други лаборатории. Чекалната ја гледате, е пространа, комотна, што е многу битно и за персоналот, меѓутоа особено за пациентите. Условите и опремата се такви да пружат максимална безбедност и заштита и на персоналот и на пациентите. Така да, ако нешто е во тој дел сторено или рипнато неколку чекори напред, е токму тоа. Да, и пациентите и персоналот ќе работат во многу подобри услови, односно услугите ќе бидат давани во многу подобри услови. Према тоа би требало да бидат и поквалитетни. Меѓутоа, ова не е најважното. Ние сме сега со персоналот на ниво, заправо сме тројца лекари, 3 медицински сестри, тројца техничари, задни техничари и 2 помошен медицински персонал. Значи, околу 11 вработени, тоа веќе е една мала фирма, а условите кои се стварани за некаде околу 25 вработени. Тоа би бил максимално оптималниот број, каде што и персоналот и пациентите би биле и на време услужени и персоналот не би бил згужван. Она што е многу битно, ако приметивте, секој одделен дел си има свој санитарен јасот. Тоа е исто така, имајќи го искуството од болниците, морам да ви кажам дека равенство на болница е преден. Према тоа, условите за одржување на хигиена и лична, и колективна, и на просториите за здравствен објект се број 1 испод се. И пак тоа не е битно. Најбитното е да се створи кадар. Оно што јас го имам сега во овој 11 луѓе, можам да кажам слободно дека сум ги градал, сум стварал, сум ги насочувал, сум ги учил. И со право можам да кажам дека имаме персонал со гордост. Тоа е најбитното и најтешко.
Лекар без 3 до 5 години не се прави и не се ствара. Морате да го гледате, да го сакате, да го подочувате, да му пренесувате искуство. Со задоволство можам да кажам дека јас за таа работа досега успех со овој персонал. Оно што треба да биде наследено е да се шириме. Тоа проектирана бројка од 25 вработени. Веќе имаме во план веднаш да вработиме уште еден доктор стоматолог, а во наредните години по тој план и се треба персоналот да се подмладува, никако да не остане голем јас генерацијски, затоа што тоа е многу страшна работа. Пак ќе кажам, најскапата, највредната и најтешката работа е да створите кадар. Јас сум мој сум задоволен и горд. Со среќа. Хубаво.